Огромна заинтересираност на прилепчани да заминат од Македонија и да се вработат во Словенија. Стари, млади, од сите возрасни категории кои што не гледаат перспектива тука. Својата иднина ја гледаат надвор од државава. Заводот за вработување на Словенија вчера во Скопје, а денеска во Прилеп, организираше настан на кој што граѓаните можеа да се информираат што е потребно за да се вработат во оваа земја. Во моментов на Словенија и се потребни околу 4000 работници од скоро сите струки. IT технологија, медицински лица, градежници, возачи, како и општи работници. Минималната плата се движела околу 1000 евра, а просечната околу 1200. Jer stvarno Slovenija treba radnice, jer imali smo strašne poplave u mjesecu avgustu i zato želimo da dobijemo dobar kadar. Mi želimo da ljude informiramo, da dajemo prave informacije o migracijama, jer znamo da se na tom području događaju i morebitne zloupotrebe, tako da mi želimo da informiramo te ljude, da dobiju stvarno prave, kakovosne informacije, verodostojne informacije i da se upoznaju sa poslodavcima koji su stvarno dobri, koji su provjereni poslodavci, kojim je mar za svoje radnike. Vidimo da je interes i u Makedoniji, jer jučer kad smo bili u Skopju imali smo više od 2000 posjetitelja, tako da mislimo da ljudi vjeruju tim državnim ustanovama, jer se trudimo za njih, tako da mislim da je to to što daje neku kredibilnost ovim događajima. Словенските компании кои што нудеа работа велат дека се задоволни бидејќи има голема заинтересираност за вработување кај нив, а особено се задоволни од тоа што најголем дел биле млади под 30-годишна возраст. Građevinska firma u pitanju, znači tražimo građevince. Plata je od 1600 pa nagore. Radi se u Sloveniji. Tražimo 40 do 60 osoba, kandidata. Toliko nam potrebno, otprilike treba. Каква е заинтересираност? Pa ovde je bolje u odnosu na Skoplje. U Prilepu je dosta, dosta bolja. Evo, za ovih 2 sata koliko smo ovde imamo nekih 15-ak, 20 prijava, tako da za sad smo zadovoljni. Mi danas predstavljamo transportnu kompaniju Eurotek iz Slovenije koja ima zaposlenih oko 300 ukupno sve. Posjedujemo 280 kamiona koji rade međunarodni transport. Danas smo u Makedoniji, juče i danas smo u Makedoniji u potrazi za radnom snagom, to jest vozačima. Zadovoljni smo, odziv je dobar. Najviše što nas je iznenadilo i usrećilo je ta starosna dob koja je ispod 30 godina, koja je zainteresovana za posao. Плата? Plata je, znači, od dve i po, od, pardon, se izvinjavam, znači, plata se kreće, znači, za vozača u međunarodnom transportu, znači, oko 2000 eura. Firma smo Top ogrevanje, tražimo strojne inštalaterje za montažu toplotnih pumpa, kotlov, klima naprav i svega što se tiče za centralno grijanje. A došli sva iz Maribora, iz Univerzitetnog kliničnog centra Maribor i tražimo medicinske sestre. Tako srednje kao i diplomirane. Da li isključivo samo medicinske sestre ili može bolničarke i da li trebaju da imaju neki sertifikat za... Da, da, može i bolničari i svi trebaju certifikate. Svi moraju imati, isto i bolničari. A, ima li ograničenje oko uzrasne granice, godine? Nemamo, nemamo, nema nikakvog ograničenja. Samo oni pogoji koji pač trebaju da dođeš u Sloveniju. Samo to. Koliko vam radnike trebaju? Koliki broj medicinskih sestara? Oko 200. Работниците од Македонија во Словенија ги имаат истите права како и Словенците. Mi smo iz Ljubljane, mi smo na slovenačkom delavska svetovalnica, ali inače radničko savjetovalište. Znači, savjetujemo radnicima koji se obrate na nas. Mi smo nevladina organizacija, ali imamo svoje članove i savjetujemo ljudima koji ili tražu informacije oko svojih prava, znači radnih prava u Sloveniji, o životu uopšte u Sloveniji, o socijalnim pravima, o svemu. I savjetujemo i ljudima koji se snađu u nekim problemima. или са послодавцем, или, не знам, са неким документима које треба да среде. Значи, у ствари, покушамо некако решавати те животне проблеме људи који дођу у Словенију. Значи, живот у Словенији. Прилепчани кои што беа дел од овој настан и се заинтересирани за вработување во Словенија, велат дека својата перспектива за жал не ја гледаат во Македонија, иако би сакале да биде така. Па да видиме шо има, шо понуди дава, за шо, за како, за условиите на работата. Зошто сте заинтересирани за работа во Словенија, а не тука кај нас? Па, подруги, и финансиите се подруги надвор. Јас еднаш бев Хрватска, така да подобро е спрема овде. Значи, доколку ви се допадне нешто, би заминале? Да. Да. Заинтересиран сум за хотели, такви работи, за угостителство пред се. Сакам да ја посетам Словенија, да видам како е. Претходно ово лето работев во Хрватска. Сакам да видам разлики меѓу државите, да видам како функционира таму угостителството и туризмот. Зошто не барате работа во Македонија, во странство? Која е разликата? Барам и во Македонија, но во Македонија се многу полоши условите. Посебно за угостителската работа, мислам дека една од најпотценетите работи, не е доволно платена. Не само платена, туку и општо не се гледа на угостителството како што треба да се гледа во другите земји. Ова е втор ваков саем за вработување кој што Словенија го организира во Македонија. Првиот беше во месец јуни.